Зошто е важна масовната излезност на изборите? Зошто е важно колку што е можно повеќе гласачите да излезат на своите избирачки места? Важно е заради фактот што во овој момент се уште имаме голем број на неопределени гласачи. Се уште има голем број граѓани кои не одлучиле на кого ќе му ја доверат довербата за нивната иднина во наредните 4 години. Бидејќи тоа е нивно уставно загарантирано право да го пренесат собствениот интерес и суверенитет на оние кои во наредните 4 години ќе не престануваат, затоа е важно таа моќ што ја поседуваат граѓаните и што треба да им ја пренесат на пратениците, да ја обезбедат со правото на глас на избирачкото место. Тоа е моќта што ја поседуваат граѓаните. Затоа, искористете ја таа ваша моќ, излезете на гласачките места, дајте го вашиот глас за онаа политичка опција за која сметате дека е важна за вас во наредните 4 години. Така ќе учествувате и вие во креирањето на вашата иднина.